Општина Штип ќе издвои 90.000 денари од буџетот за зелени поени кои граѓаните ќе ги користат од вендинг машината. За оваа точка зелено светло дадоа сите присутни советници, односно помина едногласно на денешната седница на Советот на Општина Штип. Целта е граѓаните да ја користат вендинг машината која е веќе поставена кај поголемите маркети во градот, да собираат поени и да ги користат за свои потреби. Предлог одлуката се однесува за партиципирање на трошоците за доделување на зелени поени на граѓаните за користење на повратната вендинг машина која што ни беше доделена. Со одлуката Општина Штип ќе партиципира во трошоците за доделување на зелени поени на граѓаните за користење на повратната вендинг машина со годишен паричен износ од 90.000 денари од буџетот на Општина Штип за 2024 година. Средствата ќе се исплаќаат на реално остварени зелени поени, тоест од страна на Пакома до Скопје ќе биде доставена соодветна финансиска документација, пошто ќе бидат уплатени средствата од буџетот на Општина Штип. За користење на вендинг машината, граѓаните треба да имаат на мобилните телефони инсталирано програма, преку која со секое фрлено шише може да собираат бодови и со истите да пазаруваат во некој од маркетите. На ваков начин, комуналниот инспектор при Општина Штип Борче Везенков вели дека ем ќе се селектира отпадот, ем граѓаните ќе имаат корист од тоа. Инаку се складираат само пластични шишиња и алуминиумски лименки. Има упатство како тоа функционира.